Валентина Божиновска била личен избор на Бујар Османи. Другите во владата не знаеле дека таа треба да е дел од неговиот советнички тим, барем така вели вице-премиерот за економски прашања Фатмир Битики. Иако е можеби малку чудно за стратешките советници за надворешна политика во МНР да не се разговарало во владата, Битики вели тоа било лична одлука на министерот за надворешни работи. Напоменувајќи дека тоа е за вклучување на луѓе со други идеологии и различни ставови од власта, но и дека имал црвени линии, односно бил против приклучување на луѓе кои повикувале на елиминирање, но оние кои не размислуваат како нив. Реков дека таа е одлука на министерот за надворешни работи, но јас сум познат по тоа да сум човек кој што овозможува севкупно вклучување на луѓето, затоа што идеолошки верувам во креирањето на едно општество, во концептот на едно општество. Министерот за економија пак без коментар околу оваа одлука на неговиот сопартиец, вели Османи се дел објаснување, а тоа ќе било објаснувањето на партијата. За прв пат слушам за господјата и немам некаков коментар и во име на Демократската унија за интеграција. Меѓу 26 члена на Стратешкиот совет за надворешна политика се Нано Ружин, Ивана Туфекџиќ, Гордан Георгиев, Лазар Еленовски, Живко Мукаетов, Виктор Габер, Ајдована Демовски, но најмногу негативни реакции на социјалните мрежи предизвика и минјата на Срđan Керим и Валентина Божиновска. Што ќе ги советува Керим? Како да ги изнесат украдените милиарди? Од свое лично искуство, во дипломатски возила натоварени со шишиња пуни со пари? Божиновска и Керим не се ликови кои политички некој ги сака или не. Тоа се ликови за кои правна држава треба сериозни судски процеси да отвори. Многу ги сакам овие од СДСМ, значи како ги решаваат проблемите, неверојатно. Таман се мислев за кого да не гласам и они Керим, Божиновска, Еленовски. Абе ми го решија проблемот у секунда. Бујаре, Срđan Керим, кој во тандем со Камчев ги остави новинарите од МПМ на улица. Валентина Божиновска, која во своите говори го нарекуваше заев предавник. Министерот Османи каже дека ова советодавно тело било составено од квалитетни луѓе, добри познавачи на надворешната политика.